Поминаа три дена откако Општинската организација на СДСМ во Прилеп уредно, навремено и согласно сите прописи поднесе барање до Општина Прилеп да ни обезбеди на градскиот плоштад да организираме народен собир по повод националниот празник 11 октомври. Ова барање за организирање народен собир на градскиот плоштад во Прилеп на 11 октомври во 19 часот го поднесовме откако утврдивме дека во овој термин не се планирани никакви други активности од никого. Дополнително, 15 години наназад, на денот 11 октомври, навечер, на градскиот плоштад никогаш не се предвидувало, ниту пак имало било каква програма. Впрочем, традицијата кажува дека главна манифестација, вклучително и големиот огномет во Прилеп, по повод празникот се одвива ден претходно, поточно на 10 октомври. Тоа им е добро познато на сите прилепчани. Тоа беше и оваа година, се до вчера, откако Општинската организација на СДСМ во Прилеп со писмен допис објави дека ќе организира народен собир по повод празникот 11 октомври, се огласи Општинската администрација, која наеднаш, како реакција, јавно презентираше програма за одбележување на празникот со нови, досега ниту предвидени, ниту некаде најавени активности. Ниту на нас, ниту на граѓаните во Прилеп не ни е јасно дали градоначалникот Маријан Ристевски и неговата партија на ваков начин сакаат да ни кажат дека всушност не сакаат СДСМ со народен собир на градскиот плоштад да го одбележи празникот 11 октомври. Бидејќи досега ваквиот став на писмено не ни е соопштен, ниту пак усно, затоа што вчера градоначалникот на Прилеп не ми одговараше на телефоните, ја користам оваа можност јавно да порачам. Без разлика на евентуалните опструкции и партиски одлуки на ВМРО-ДПМНЕ, Општинската организација на СДСМ во Прилеп ќе организира народен собир. На овој народен собир во Прилеп ќе бидат поканети сите граѓани, без разлика на нивната етничка, верска или било каква друга припадност. Овој голем национален празник ќе го одбележиме достоинствено, како што доликува на една сериозна и одговорна партија како што е СДСМ. Затоа го повикуваме градоначалникот на Прилеп Маријан Ристевски да излезе јавно и да потврди дека ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште има намера да ја почитува досегашната пракса и норми кои ќе го задржат барем минимум нивото на меѓупартиска култура и разбирање.